Почитувани гледачи, добредојавте во уште едно издание на емисијата Актуелно на програмата на канал Визија. Во наредните 20 на 25 минути во ова вечерашно издание на емисијата Актуелно ќе зборуваме за темите кои што ја преокупираат македонската јавност, македонските граѓани во периодот што доаѓа. Вечерва во ова вечерашно издание на емисијата Актуелно имаме високи репрезентативни гости од странство. Ќе ви ги представам господата Деймо Вилсон, подпредседател на Албанскиот совет од Соединетите Американски држави и поранешен функционер во Белата куќа од Вашингтон. И вториот наш и ваш вечерашен гостин во емисијата Актуелно е господинот Барни Вајт Спунер, поранешен генерал на британската армија и поранешен командант на Нато. Добро вечер. Благодарност за учеството во ова вечерашно издание на емисијата Актуелно на програмата на канал Визија за одвоеното време и за одговорите што во интереса на нашите гледачи ќе ги дадете. Република Македонија долго чекаше на поканата за членство во НАТО. Таа се случи во месец јули на самитот во Брисел. Какви се очекувањата во периодот што следи, дали Македонија очекувате да ги исполни сите оние критериуми што се бараат за нејзиното членство? Let me just very quickly say at the beginning how lovely it is to be here in Prilep. First time for me in Prilep, and what a beautiful part of Macedonia, and what beautiful late weather you've got. It's rather nicer than London. На почеток само кратко да кажам дека многу се радувам што за прв пат сум овде во Прилеп, еден убав дел од Македонија, каде што имате многу убаво време, многу поубаво од Лондон. Ви благодарам, навистина голема чест ми е што сум овде. А одговорот на вашето прашање е секако да. НАТО декларацијата е јасна доколку остварите договор со Грција. Вратите на НАТО ќе бидат отворени. Во Македонија бев одамна, во 2001 година, каде што имав чест да бидам командант на НАТО трупите во Афганистан, каде што исто така имаше силен контингент од вашата македонска армија. Тогаш направивте неколку чекори, но овој пат мислам дека ова е последен и финален чекор, затоа што е многу важно луѓето да знаат. Како што некој ме праша претходната недела, кој е планот Б за НАТО? Всушност им кажав дека нема план Б. Ова е единствената можност. Тогаш јас ги прашав кој е планот Б за Македонија. Ќе повторам, ова е единствената шанса. The other day, what is NATO's plan B? Well, there is no NATO's plan B. I mean, it's a one-off opportunity. I think the question is, what is Macedonia's plan B? So yes, it is the final step. I think, first of all, I just echo Sir Barney. It's a real pleasure to be back in Macedonia at such a historic time. And I think your question is the right one because it underscores the gravity of this moment. Ќе го повторам господинот Барни. Вистинско задоволство ми е да се вратам во Македонија во ова историско време. Мислам дека вашето прашање е вистинско, бидејќи ова е можност, ова е последна препрека и шанса Македонија да стане нашиот следен сојузник. Јас работев за председателот Буш и лорд Робертсон. Имав можност да бидам присутен на самитот во Букурешт во 2008 година со премиерот Груевски. И тогаш не успеавме, односно американската дипломатија не успеа да ги убеди нашите сојузници да ја прошират поканата за Македонија во тој момент. Поминаа 10 години, всушност 10 тешки години, но сега бевме на самитот во Брисел со премиерот Зоран Заев. И тоа беше историски чекор каде нашите сојузници дадоа покана на Македонија со услов да постигне договор. Значи сега е многу поразлично од порано. Одлуката на Македонија е нешто реално, а не работа на преговори или позадински план на дипломатијата. Всушност, тоа е одлука на граѓаните со своите права да одлучат на 30 септември. Затоа сме тука да го дадеме нашиот глас за поддршка на Македонија, да стане нашиот следен сојузник. Сојузник за кој што ние сме подготвени. Вие неодамна минатата година изјавивте дека НАТО само си го исполни својот дел, а членството на Македонија зависи од тоа дали Македонија ќе ги испочитува одредбите од договорот. That's right. Look, NATO's done its part because we've just come out of the Brussels summit. Точно така, бидејќи НАТО ја исполни својата задача. Само што заврши самитот во Брисел, каде НАТО лидерите се собраа и направија историска одлука и се подготвени да ја прошират поканата за Македонија да започне пристапни преговори. Сега ја враќаме топката на македонските граѓани. Ова е моментумот кој треба да се искористи, знаејќи дека ги имате лидерите на НАТО кои ви ја даваат поддршката. И сега се очекува одлуката на граѓаните на Македонија. Тие треба да направат компромис и да станат нашите следни сојузници.
Кои се искуствата што добија земите од регионот, од Балканот, од окружувањето со нивното членство во Македонија, со нивното членство се извинувам во Нато и што Македонија може да очекува со нејзиното полноправно членство во Нато? So, I mean, I think that we need to just take a step back and just think what NATO membership means. What does it actually mean to be one of those hopefully soon to be 30 nations who are sworn to come to each other's defence and assistance? So what does it mean to Macedonia to have the might of the United States of America committed to your security? And it's all too Мислам easy. дека треба да направиме чекор назад за да видиме што значи членството во НАТО. Што значи да бидете една од 30 нации кои се заложиле да се бранат и помагаат едни со други. Што значи за Македонија да стане една од членките на НАТО, да има мокта поддршката на САД. Размислете само на пошироката слика. Мислете на 90-тите кои не беа баш најдобри години за Балканот. Ја споминав добар дел од 90-тите во Босна, каде за среќа работите беа многу подобри за Македонија. Затоа треба да се оди напред, посебно во областа на безбедноста и секако политичките придобивки. Јас ја завршив мојата кариера како командант на британските воени сили. Сакам да кажам дека воените предности се навистина големи, во смисла на избегнување дупликација на ресурси, соработка во областа на одбраната и разузнавањето и слично. Секако, тие се многу скапи и се голем финансиски терет за една земја да ги купи сама. Исто така, имате можности за тренинзи. Потоа имате можности да бидете дел од командантните структури на НАТО. Мојата главна поента е следната. Зошто Македонија да не биде дел од НАТО, кога сите други земји во регионот ја имаат таа можност, со исклучок на Србија и Босна. Сите овие други 29 земји членки одлучуваат за европската безбедност. Зошто да не се слушне и гласот на Македонија? I would just add to Sir Barney that, I mean, look, the Macedonian people will have to pass their judgment on the benefits, but if you look to and you speak with other allies, what they've gone through, I'd point out sort of three key factors. First of all, this is a profound commitment that our nations make to each other about their fundamental security. Сакам да додадам на тоа што го кажа господинот Барни. Македонските граѓани треба сами да одлучат. Да зборувате со вашите сојузници кои веќе го поминале тој пат. Сакам да поентирам три работи. Прво, ова е огромна можност за безбедност. Кога зборуваме за овој регион кој веќе поминал горчлива историја. Главната придобивка која и се нуди е мирот. Македонија ќе биде секогаш независна, територијално безбедна, а луѓето во Македонија ќе живеат во мир. Јас мислам дека тоа е основно, да се има мир. Второ, како што се случи и во другите земји, е дека имаат две главни придобивки, односно зајакнување на останатите демократски институции и владењето на правото ќе биде посилно и подлабоко, кога се развива во средина на безбедност поради заложбите на сојузниците. И секако, тоа води до третата придобивка од членството, а тоа е економијата. Луѓето кои се сигурни во безбедноста и стабилноста на државата ќе бидат посигурни да ги инвестираат нивните пари и ресурси во ваква економија. Сакам да посочам дека економијата не е област на НАТО, но всушност се работи за економијата. Вие не можете да имате сигурност да инвестирате без чувство на безбедност и стабилност. Членството во НАТО ја обезбедува таа сигурност за инвеститорите. For investors to invest, to create jobs and grow economies if they don't have that base assurance of security. And that's something that NATO membership just provides in spades. Вие сте долго време вклучени во актуелните состојби во Македонија, соработувавте и со претходната влада на чело со господинот Груевски, сега соработувате со новата влада, предводена од господинот Заев, па дали може да се извлечат одредени паралели? Какви се состојбите во Македонија со промената на власт? I think what is it was really important to reach that agreement with Greece. It had to happen. Without it, it was going to be a block. So I mean, it was an essential task, and it had to happen. And I think it's quite. Сакам да истакнам дека ова прашање не е партиско, туку државничко. Она што е важно е дека мораше да се постигне договор со Грција. Затоа ова беше многу важна задача која мораше да се заврши. Тоа секако подразбираше големи владини залагања. Како што претходно Демон рече, одлуката е на граѓаните, како тие ќе гласаат, а ние европејците сигурно ќе го следиме тоа на 30 септември. Потоа можете да се концентрирате на економските инвестиции.
како што е и случајот сега, но потоа уште повеќе. Имено со самото ветување за незиното членство, странските инвестиции се зголемија, што секако ја потврдува тезата дека безбедноста придонесува за инвестиции. Damon's point is absolutely valid that actually once people are confident, I was talking to a chief executive of one of our FTSE 100 companies who employs a lot of people in Skopje at the weekend in London, and he was saying, I'm really watching what happens on 30th of September. He makes packaging, they make packaging in Skopje, because it would be really wonderful actually if we get that guaranteed security that's going to come. So I think... В разговор со еден од директорите на најголемите инвеститори во Скопје, кој ми рекоа дека се во исчекување каков ќе биде исходот на референдумот. Што значи, вие моравте да дојдете до договор со Грција, бидејќи тоа ви ги отвора вратите за нови инвестиции и за нови вработувања, кои исто така ќе се зголеми со членството во Европската унија и НАТО. And I might just answer that question to say, look, no doubt there's been great political courage, there's been great leadership coming out of Macedonia recently, and that's why we're at this stage. That's why Macedonia has really this historic option before it. But I think it's important to understand that for me as an American from the United States, when I worked in the U.S. government, we're not interested in an alliance with one person, one party. That's not how it works. Ма дилема дека имаме одлично раководство и политичка храброст. Македонија има историска шанса, но важно е да се разбере дека за мене како американец кој работел во Белата куќа, ние не сме заинтересирани само за една политичка страна или за едно лице. Вашата земја прави перманентна посветеност со САД, Обединетото кралство и другите сојузници во смисла на одржливост и стабилност. Она што чувствуваме сега тука во Македонија, низ овој политички спектрум, е дека се направени големи промени како дома, така и надвор. Се водат веќе големи политички дебати. Тоа и го гледаме и во мојата, и во државата на Барни. It should be in the great institutions of the transatlantic community, and it should have its home in NATO and the EU. So for me, that's very reassuring, because it means that this choice that the people of Macedonia are making isn't subject to the whims of a poll here or a political party there or a leader here. This is going to be something that endures in perpetuity. And frankly, that's why politics are a serious matter locally. But at this stage, at the level of an issue of NATO membership, this is one of the things that we've heard coming from all political leaders consistently. Она што консистентно го гледаме е унифицираниот став дека на Македонија местото е на Запад и во Европа. И двајцата сте членови на така наречената Охридска група, во која што членуваат голем број на истакнати политичари и луѓе од кариера. Заедно членови во таа Охридска група се поранешниот генерал, главен секретар на НАТО, Виктор Робертсон, потоа Хавир Солана, Карл Билт. Кои се заложбите на Охридската група како своевидна лоби група за подршка на Македонија и македонското членство во НАТО? What the OI group is a group of people who came together informally to start with under Lord Robertson's guidance. Lord Robertson was NATO Secretary General obviously in 2001, and Damon worked for him. I commanded the NATO force for him. And it's a group of people who have spent quite a lot of their lives in Се собравме под раководство и насоки на господинот Лорд Робертсон, кој беше секретар на НАТО во доцната 2001 година. Јас ги командував силите на НАТО во негово име. Тоа беше група на луѓе кои поминаа дел од своите животи во Македонија, на нации кои беа доста поврзани историски, и ако можам да кажам идни интереси. Ние само сакавме да бидеме извор за совети, а она што можевме да го направиме беше да го презентираме македонскиот случај во европските престолнини, што може да се нарече лобирање, кои се состои од давање совети и помош, кои се неопходни во слични ситуации. It's a mixture of very prominent statesmen, as you mentioned, like Carl Bildt and Lord Robertson. Equally, there are people like us, what I would call more working level. Ex-ambassadors who've served here, ex-generals like me who've served here. And the reason we formed it is we see this slightly as unfinished business. We see Macedonia as being nearly at the end of a journey. Тоа беше микс на различни изјави на Лорд Робертсон и други луѓе како нас на работно ниво. Бивши амбасадори што служеле тука, команданти. И го гледаме ова како недовршена работа, односно крај на патувањето. Имајќи во предвид дека сме поминале голем дел од нашите животи во оваа земја. Навистина многу ми се допаѓа оваа земја.
Многу често сум доаѓал тука и многу сакам да го видам постигнувањето на оваа цел. Се надевам дека тоа ќе се случи на 30 септември. Ако тоа биде како што очекува остатокот од Европа, и ако гласате за, тогаш оваа група ќе ги приврши своите активности. In actually saying to people, look, now here's a country open for business. So I hope it has it's got a continuing life. I hope. I mean, if it's useful to you. If it's not useful, then we all we'll all go home. But that's why it was set up. I would add that many of us who are within the awkward group came together because we had been working through much of our careers towards a big objective, a big vision. How to come together to build a Europe whole, free and at нас, peace. од групата од Охрид, работевме за голема цел и голема визија. Како да изградиме слободна и мирна Европа. Европа која никогаш повеќе нема да ги види ужасите од Втората светска војна или 90-тите години на Западен Балкан. Визијата и посветеноста се солидна база и значи комплетирање на Европа преку зголемување на нејзините институции. Ние се чувствуваме како да имаме незавршена работа од 2008 година. Тоа е дел од таа голема визија. И тоа што го научив од Лорд Робертсон и мојата сегашна работа во Атлантскиот совет е цитат на Маргарет Мид. Мала група на луѓе кои работат заедно можат да го сменат светот. Всушност тоа е единственото нешто што може да направи промени. И тоа го видовме овде во Македонија. На терен луѓето работат заедно за да ја извадат Македонија на правиот пат со демократски просперитет. Ние правиме напори да донесеме влијателни луѓе во вашата земја и да изградиме силна меѓународна поддршка со аспирации на Македонија да стане членка на НАТО. И на тој начин успешно да ја завршиме нашата работа. И мислам дека се ближиме кон крајот. That I think its own hard work now deserves, and so that we can finish the unfinished business that was left over, and I think we're getting close. Тука некаде правам да го завршим ова издание на емисијата Актуелно. Во името на граѓаните благодарам за сите ваши напори и помошта на Македонија и се надевам дека и понатаму ќе останете пријатели на Македонија. Благодарам. Навистина ми беше чест да бидам ваш гостин. Ви посакувам многу успех. Ви благодарам. Навистина ми беше чест и мораме да се вратиме повторно во Прилеп. Тоа беше, почитувани гледачи, вечерашното издание на емисијата Актуелно на програмата на Канал Визија. Благодарност за вниманието со кое што не следовте и покана и на тоа да останете со нашата програма.